Новиот правопис на македонскиот јазик промовиран денес во Штип. Станува збор за издание на кое работеле 48 автори во период од 2,5 години. Овој правопис содржи нешто поголем број транскрипции во однос на претходното, транскрипции од туги јазици на македонски во однос на претходното издание и едно сосема ново поглавје кое што е, има практичен карактер во смисла на тоа како се пишува, како се цитираат библиографски единици, понатаму како се пишува молба, жалба, како се пишуваат хемиските елементи и соединенија. Од последното осовременување на правописот поминаа 18 години, поради што необходно беше повторно дополнување. Станува збор за многу важно издание со кое се учи правилно пишување на македонскиот јазик. Правопис не се учи со читање, правопис и правилно пишување се учи со препишување на текст. Но, задолжително треба да се има прирака и правописот. Промоцијата во Штип е заеднички проект на библиотеката и филолошкиот факултет при УГД. Горди сме што постојат вакви професори и се надеваме дека ние ќе продолжиме по нивните стапки. Е доста значаен не само за Штип, не само за студентите присутни овде, туку секако за секој македонец, за секоја држава, за секоја институција и установа и секако за медиумите како пренесувачи на сите значени настани во нашава држава. Наскоро новиот македонски правопис ќе добие електронска верзија. А како втора фаза од работата на правописот се планира изработка на правописен речник.